Собраниската сала остана празна. Партиите од владеачкото мнозинство не успеа да се договорат како да го решат политичкиот јазол со законот за јазиците. Официјално нема никакво образложение зошто седницата што беше најавена за денеска во 12 часот, а потоа презакажана за 15, воопшто не почна. Неофицијално, СДСМ и ДУИ не постигнаа компромис што е приоритет за собранието. Партиски извори објаснуваат дека на координативните средби ДУИ инсистирала да се затвори прашањето со законот за јазиците со негово изгласување без амандманска расправа. Главната улога би ја имал спикерот Талат Џафери, кој би објавил дека собранието не може да одлучува дали законот е во согласност со уставот и би ги отфрлил амандманите како недозволени. Коалицијата предводена од СДСМ не се согласува. Велат дека сега, кога со ВМРО-ДПМНЕ е се води диалог околу реформските закони, не треба да се прават вакви политички провокации. Бараат законот за јазици да им отстапи место на законите поврзани со евроатлантските интеграции, со реформа на судството и владење на правото. Додека траја координациите, ВМРО-ДПМНЕ подготвено чекаше да влезе во салата и да учествува во амандманската расправа. Во собранието пристигна и Никола Груевски, кој ретко доаѓа на седници. Опозицијската партија останува на барањето, законот да се повлече и доработи или да се подобри со нивните 35.569 амандмани. Во текот на денот, пратениците влегуваа и се пријавуваа како присутни. Кај председателот Џафери беше инсталирана и специјална заштита на неговата картичка. Во повеќе часовното чекање на почетокот на седницата, галеријата се исполни со новинари и сниматели, но во салата беа само собраниските служби. И еден пратеник, желен за мал попладневен одмор од бурните меѓупартиски договарања.